Со претставувањето на електричниот N7 во Кина, Нисан ја разбранува автомобилската јавност. Со право, бидејќи е голем колку Пасат, а е поевтин од Поло. За основната верзија треба да се платат 14.600 евра. За неверојатно ниските цени заслужен е Донфенг, кој како партнер на Нисан за Кина му ги позајми своите технологии. Дизајнот му е модерен и аеродинамичен, со коефициент на отпор на воздухот од само 0,208, а внатрешноста сосема очекувана. Погонски опции има две, со 215 и 268 коњски сили и автономија од 510, односно 625 километри по кинеските норми. Според среднорочниот план на компанијата, кој и покрај кризата во која западна остана непроменет, овој модел е прв од повеќето кои Нисан ќе ги произведува во Кина, а продава низ целиот свет.